4 смртни случаи и 7 заболени од листерија е досегашниот биланс на смртоносната бактерија. Од нив, еден починат и еден заболен се откочени. Недоволно меѓу граѓаните од овој град да се всели страв и голема доза на предпазливост. Ако се обрне внимание на хигиената, на рацете, почнувајќи, и секој граѓанин, ако размисле подлабоко, може да се спречи тоа, мислам. Внимавам. Обавезно, и пред тоа сум внимавал. И бирам одека да купувам. Од месарниците се категорични. Бизнисот со месо оди како никогаш. Потрошувачката не е намалена, напротив, изголемена. Луѓето одат на викенди, на одмори, се спремаат, купуваат месо и секои други сувомесници, значи млечни производи. Но вака не мислат сите. Некои се за месо, ама и за 100% сигурност. Ја си чувам домашни, кокошки, гуденца. И на сигурност ми се ја. Ваквиот став е разбирлив, зашто четирите смртни случаи и заболените се силен аларм за опасноста од оваа бактерија, но стравот е дека сегашниот биланс може би не е конечен. За разлика од сите останати цревни инфекти, има многу подолга инкубација. Изнесува 1 до 3 недели вообичаено. Од тука остануваат препораките за голема предпазливост. Треба храната добро да се измие, што се однесува особено на растителните производи, месо да се обработи добро термички, значи реков доволно долго и со добра термичка обработка. Колку овие апели ќе бидат сериозно сватени е прашање, но овој пат ризикот на вистина е голем. Во прашање се сепак 4 изгубени животи и ризик за уште кој знае колку.